Почитувани граѓани, студентите и оваа академска година ја започнуваат со трошоци кои се поголеми од она што може да си го дозволат просечните македонски семејства. Погледнете. Минималната месечна плата во Република Македонија изнесува 10.080 денари, а минималните трошоци за живеење и студирање на студент сместен во студентски дом изнесува 10.277 денари. И тоа вклучува престој во студентскиот дом, купување на книги, трошоци за меѓуградски превоз, за да може студентот да се врати во своето родно место и да ги види најблиските, како и храна и социјален живот. Сето вкупно 10.277 денари наспроти минималната месечна плата од 10.080 денари. Дополнително, во овој трошок не е вклучена сумата од партиципацијата која студентите ја плаќаат за студирање на факултетите. Што значи, родителот да ја даде и целата своја плата, нема да биде доволно за да ги покрие минималните трошоци за студирање на неговото дете студент. А што ако има две? Што ако има родителот три деца кои се студенти? И додека родителите се мачат, штедат и гладуваат за да обезбедат на своите деца пристојно студирање и услови за живот, студентите треба да се сместат во студентски домови кои се руинирани, да учат во разурнати библиотеки, да имаат храна полна со инсекти и да имаат студена вода во бојлерите во нивните тоалети. Сето ова е резултат на стиропорните политики на осомничениот економист Никола Груевски, кој заедно со својата фамилија се богатат, додека младите масовно ја напуштаат државата. Почитувани студенти, во декември доаѓа најбитното прашање на заокружување.